Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, јавно, во интервју за 360 степени, Христијан Мицковски потврди дека неговата ДПМНЕ сака целосна блокада на евроинтегративниот процес на државата. Прашан за противењето на ДПМНЕ за гласањето на уставните измени и дека тоа може да значи нови 10 години блокада на пристапот кон ЕУ, Мицковски рече, цитирам: „Може да бидат и 100 години“, и додаде: „А можеби и никогаш да не биде.“ Признанието на Мицковски е јасна потврда. Со ДПМНЕ и Левица нема членство во ЕУ, нема напредок, нема иднина. Антиевропската коалиција на ДПМНЕ и Левица сакаат да ја вратат државата назад во мрачното минато, во изолација, скарана со сите. Кочењето на европскиот пат е на директна штета на граѓаните, на повисок стандард, поголеми плати, поголеми пензии, подобра иднина за младите. Тоа еднаш сме го виделе, кога 11 години бевме заглавени. Антиевропската коалиција на ДПМНЕ и Левица е закана за европската иднина на земјата и мора да биде поразена. Изборите ќе бидат своевиден референдум за иднината на државата. Изборот е јасен. Напредок и членство во Европската Унија со СДСМ, изолација и стагнација со ДПМНЕ. Граѓаните немаат нови години за губење во изолација, неизвесност и стагнација. Со глас за проевропската коалиција, предводена од СДСМ, на претседателските и на парламентарните избори, граѓаните избираат членство во Европската Унија, повисоки плати и пензии, напредок и сигурна иднина. Ви благодарам и повелете со прашање.